Abe, ovuj budalava da ti kažem, Ivica Tuševski. Знаеш узборав? Дека, пошто ли го решивме некого, премистивме, и кажа, абе, јас многу се изнамачив, ама некако договорив ова, она да ме префрват, ептено, вика сум фаца, шо е фаца, па му беше началник, се ја е Джандар Обичен. Вика, со врски ме префрлија овдека, ама добро, ја држам позиции. Сега, кога ќе го зачукам негде дополнително... Види, тој треба да тоа размислува за него са бали. Ма порака се упати, пошто ако пака оставиме, човеков не победи на практично. Да, бе, да. А бе, види, он е поранешен председател на Обштински, значи каков, таков има некоја структура. И на Обштински е плюс джандар, тоа има влијание у тие Да, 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 независно каков е. И мислам дека треба да летне и он, жена му се почна да барам кај работи, трае ги оставиме. Знаеш, он е глуп човек, значи сега ќе го пуштиме, инспектор. И тоа кафаната треба да му ја запалиме. И така, тие три работи мора да се напред. Ја знаеш што мислам? Значи, он не знае да работи, неспособен е. Значи, он се што има, има од партијата. Да. И јас се го чекам на прва грешка за да можам да го извркам. Оти вака ќе го шетам, он ќе прави приказни како е награден. И уште ќе ме нервира дополнително. Не, да се изврка треба. Значи, и он ќе го, и го фатиме, да он прво излегување на терен грешка ќе направи, процедури не знае. Ќе го фатиме и ќе му ебеме матер. Да, само на лепенка да го гледа и тоа е. Абе, тој и да не го гледа, ќе ја оплеска, глупе човеков. Значи, како да ти кажам, ништо не знае да работи. Така да, прво излегување на терен, он ќе ја оплеска и ќе лета од работа. Да, фокусирај се на него, пошто знаеш, многу лоша порака ќе направиме. Да,